Во студиото ми е господинот Павле Трајанов. Павле, добро утро. Добро утро. Некако сте ми одличен соговорник за оваа тема што сакам да ја разговарам, бидејќи сте политичар, бидејќи доаѓате од безбедносни кругови, бидејќи имате меморија која се протека на последните барем 40 на години, 35, ајде да не претерам, политичко искуство од уште од 80-тите. И бидејќи ова што се случи во Битола и што сега еве со господинот Ламбе Албаковски, кој што беше уапсен доцна вчера, и кој што веќе го признал делот и така натаму, покрене на лавина од реакции, со тоа што денеска се најавени протести во Битола, морам да кажам дека помалку се смеам, бидејќи протестите ќе бидат под паролата «Фашизмот мора да падне», а го организираат, јас би рекол по слободна проценка, некои од тие што стојат за таа организација се класични македонски, да кажам, во идеолошка смисла на таа фашистичка страна, ако обшто може тоа да се прави. Како дојдовме до ова, господине Трајанов, и вие овдека седите како член на коалицијата на власт? Ова не гледам никаква комбинација во која власта, Станче Ангелов ме коригира, се вика треба се тера интересот на државата, на власта, но во која власта може да излезе во позитива од целиот овој галиматијас? Па што се случува? Значи, односите помеѓу Бугарија и Македонија се на најниско историско ниво. И ова не е автентична бугарска политика што се води спрема Македонија со ветото што го ставија за спречување на... Не е автентична? Не е, не е таа автентична нивна политика. Тоа е политика на Русија на Балканот. Русија си ги штити своите интереси преку Бугарија, своите геостратешки интереси на Балканот. За жал, Бугарија влезе во таа нивна, да речеме, агенда и преку предходно Борисов, министерката за надворешни работи, Каракачанов, али најмногу Захариева, да, али најмногу мислам дека е влеземо таа политика да слеп послушник на руската политика е практично Радев председател на Бугарија. И многу интересно, значи ова политика сега што се одвива во Македонија, која што ги блокира нашите евроинтеграцијски процеси, сосема друга димензија добива ако вие го анализирате јавното мислење на војната во Украина, на мислите јавното мислење во Македонија. Во Македонија, да. Бидејќи има еден значен дел кој е пропутиновски, проруски. Како тоа си го објаснувате вие во политиката? Значи, во историскиот контекст, ако гледате, во суштина Русија никош не се заложила за автентичните македонски интереси. Никош досег историски. Творевина Бугарија на Русија, Сан-Стефанска Бугарија. Има, не знам колку пати е помагана Србија во Балканските војни, пошироко Грција, да не зборуваме. Ние не можеме да најдеме период кога Русија била на страната на Македонија. Па што е македонци толку фасинирани? Чудно е таа носталгија. Веројатно религиозните совпаѓања, не знам, може би сличноста на јазикот. Може би една антизападна клима по Гогема? Па немало тука, немало антизападна клима, меѓутоа има сериозно разочарување од политиката на Европска унија, бидејќи таа е неефикасна и не се покажа Европската унија дека може да разрешува одредени проблеми. Постојан е притискот врз Македонија. 30-ти на години беше притискот врз Македонија да најдеме заемно прифатливо решение со Грција ако сакаме да напредуваме во Европската унија или во процесот на интеграција во НАТО. Сега истата формулација користи. Значи, да разговараме, формираме комисија за историски образовни прашања и да разговараме за тоа со Бугарија, дали Гоце Делчев е македонец или е бугарин. Голема грешка, ние како држава, затоа што немаме, после изгледа дека нема државничко искуство, нашето раководство нема такво искуство, дека прават стратешки грешки, после можеме да се вратиме назад. Дали е отварањето на клубот Ванчо Михайлов во Битола едно од тие стратегиски грешки? Сериозна провокација е отварањето на клубот во Македонија, во срцето на, еве, условно кажа, македонштината во Битола, да дозволи да се отвори клуб што го носи името на Ванчо Михайлов. Тој е антимакедонист, тој е против тоа Македонија да биде самостена, независна држава. Но има тоа, да речеме, контекст свој, затоа што Иванчо Михайлов и Тодор Александров и други дејци, тие беа практично силата која што ги обидуваше
луѓето, граѓаните околу ВМРО да помане. Значи, има генеза, се има генеза, не е ништо случајно. И сега... Дали однак... овој случај е акт во битува што се случи? Оти по овој наратив што ние изградеме став. Прво, мислиме дека може на било кој демократски начин да се искаже незадоволство, револт. Мегутоа, насилството апсолутно не го прифаќаме. Јас во ставот на Демократски сојуз презентирав дека мора да се барат, условно кажано, инспираторите. Кои се тие што инспирираа? Дали тука сите не и политичарите, медиумите околу тоа што дигнеме тензијата околу клубот Ванчо Михайлов, да нема тоа влијание. Но мора да има организатори. Поширока организација, а веројатно може да се измешани тука мешани странски разноски служби за тоа да се случи, за да се блокира евентуалниот можен договор. Па тоа се гледа со речи со голем најмал проблем е, најмал проблем е кој што тоа јавно го направи практично, сега што е под сомнение дека е извршител на ова дело. Мислам дека ние сега ако случајот или сторителот на овој акт, кој што апсолутно не е за оправдување, ако целото внимание према него насочиме, практично ќе се тргнат активностите или истражувањата кои стои за целото ова. Јас во почетокот реков дека овде во Македонија, Бугарија спроведува руската, руските интереси ги спроведува на Балканот. Ван би се чини дека ова сепак во крај на линија руска провокација? Па треба да истражат службите за разузнавање. Треба да прашаме како бивши министер за внатрешни работи. Не, тоа не требаше ли на таа улица кај што е Ванчо Михайлов клубот, не е ли предпоставка дека ова не треба некоја експертиза голема за да се свати дека тој клуб. Да. Па дури и Стојанчо Ангелов кој вика тој беше направен за да се пали. Барем едно возило да има со двајца луѓе, што ја знам 24 сати, ако ништо друго да одврати некакви. Реков дека односите помеѓу Македонија и Бугарија се на најниско историско можно ниво. И се разбира дека Министерството за внатрешни работи, но разузнавањето, контраразузнавањето, мора да вода сметка. Дека може, сега не сакам да ги посочам, може да биде предмет на напад амбасадата на Република Бугарија во Македонија. Може да биде дописниот центар на Бугарската телеграфска агенција. Ова е сега отворено, може да биде некој друг културен центар. И така. Мора да води сметка државата да спречи. Значи, превенирањето е исклучително, превенирањето дава исклучителна преднос. Сега ние, што е тоа, реакција на државата што успеала да го открие подполувачот на клубот, кој што сосема јавно тоа го направи, возил. Добре, ама носел маска па во вечерни часови. Не го спасува. Некако, сакам да кажам, патриотски овчин некако, зашто маска? Зашто на крајот не се протестира пред центарот? Зашто дали може да избега до сега? Можел да напушти Македонија, има двојно државјанство. На тоа, дали можел средствата со кои што ги користил да ги... Тоа после изгледа дека чинот е направен, прво да предизвика вакво внимание, дури да коментират председатели на влада, медиумите, Европска унија и се разбира сторителот на овој чин да биде познат за јавноста. Лабаковски ќе стекне авторитет на черноземски помалку или повеќе, како што тргнала оваа полемика. Се е дозволено. Можеше да држат пресконференција, може да одржат протест за тоа што функционира таков еден клуб со такво име. Се може да се напри. Мегутоа, насилството апсолутно не е начин на искажување на револт или незадоволство. Господин Трајанов, мора сакам да ве осудим. Да, се разбира. Мислам, да. Контроверзна е целата тема, високо се подигнати емоциите. Нормално е дека има цела една сегмент на македонска политичка сцена која ако ова од политички причини не го искористи, не знам што друго би користела и така. Но во тој контекст сега ве прашувам. После овој предвидлив сега веќе, би се рекол, крах на крајот од јуни кој ќе се случи со бугарското вето, бидејќи најавите се дека тоа ќе остане. Ја слушам оценката дека Франција вложува не знам какви напори, јас морам да ви кажам дека секогаш кога Франција вложува напори, тоа не завршувало добро по Македонија. Спомнувавте историја, да не одиме сега далеко во неа. Која е добитната комбинација
под наводници ме прашувам, иако сте вие многу мал дел од сегашната власт, но сепак припаѓате политички во владеачката структура. Која е политичката добитна комбинација на сегашната власт да се справи со последиците политички од ова што ќе значи уште едно вето од Бугарија, најлоши односи со Бугарија во историјата, силна една, како кажам, српска иницијатива, силна руска иницијатива во смисла на ова што сака да го одржување на еден конфликт. Како ќе се справите со тоа? Па, исклучително тешко. Мислам дека, прво сакам да укажам дека има некаква надеж дека може да се заокружи овој процес, само да не биде на штета на нашите национални интереси. Значи има такви информации кои што доаѓаат и од Бугарија. Таа резерви оставаме секогаш еве да причекаме. Затоа што еден проблем во суштина се појави. Кога Петков им изменаджира да помине евентуалниот можен договор помеѓу Македонија и Бугарија во парламентот, Радев рече дека тоа не може да го одлучи парламентот, тоа треба да се да го одлучат граѓаните на референдум. Тоа укажува дека апсолутно кај претставата на бугарската држава нема идеја да го надмине спорот. Тој ќе се обиде да го блокира. Кажува дека не сака во крај на линија, дури не е ни веќе меѓу редови. Стратешки, значи стратешки одговорноста на нашата држава, на Македонија, на Република Македонија околу водењето на сите процеси сврзани прво со Грција, сега со Бугарија. Значи одговорноста мораме да бараме кај нас. Ние тргнавме, влегаме во Обединетите нации како држава со провизорниме порано што Југословенска република. Американците не предупредуваат дека ќе имаме проблем 50 години со ваквата промена. Да не го правиме тоа. Не послушаме. Затоа што сметаме дека за 3 месеци ќе го надминеме ова решение. Натаму, со Грција имавме многу подобро решение. Се развлекуваше, морам да укажам дека, и морам да признам дека сепак беше потребна политичка храброст за тоа да се надмине. Тоа помина некога. Не сум од тие што ќе се декларирам дека ние кој ќе дојдеме на власт, ќе го приспитаме договорот, ќе го смениме името. Тоа е популистички настап, не. Но со Бугарија исто така имаме. Кој не приселуваше да подпишеме таков договор кој сега го злоупотреба Бугарија, заедничка историја. Значи, требаше да бидеме свесни дека Бугарија тоа што не успеа да го направи 99-та година со декларацијата, каде што јазикот исто и нацијата оспорува, но беше по-благо. Кажам... Ве слушам цело време. Зошто не се приклучите на опозицијата и не ја сружите оваа власт за да се оди на предвремени избори? Оти оваа риторика, истата риторика... Не, не е риториката. Јас се обидувам да видам... Јас не навлегувам да ви спорам моменти од ова што го кажувате, ти се та долга историја. Од ДС наваме од Обединетите нации, знаете дека... Прифативме ние дека имаме заедничка историја. Дали е тоа... А што е спорно дека имаме заеднички историја? Па затоа што бугарите подразбират дека тоа е бугарска историја. Па значи треба да се расправаме за подразбирањето, а не за спорот дека имаме заеднички историја. Да, и сега... Па да, ама ние за тоа спориме, расправаме... А што да правиме? Па сега не требаше тоа да го подпишеме. Туку? Не требаше таков договор да направиме. Да немаме никаква декларација. Ама што ни треба? Кое прашање го разрешиме со договор со Бугарија? А дали... кое прашање без договор ќе го разрешите? Па без, ако нема договор, нема на што да се повика. Тие во Македонија право... Мислите, немаше да стават вето за нашиот? Мислам дека реков, не е автентична одлука на Бугарија за стањето на вето Македонија. Па, бидејќи не е автентична таја центарот, таа одлука, нема треба никогаш да... интерес знам, да влеземе во Европа. Треба да градиме стратешки партнери да имаме, кои што можат да не поддржуваат долго е ова, процес. Па имаме да. Ние стратешки партнери, да се американците, па, да, ама Европска унија не може да разреши или не сака да разреши на вакво прашање кое не враќа практично во балканската кал во историјата. Она што се во ваши рамки ве прашувам. Зошто не излезете од владата и не се придружите на опозицијата за рушење на оваа практично антидржавна власт? Не, апсолутно мислам дека нема таков став, нема мест дека таа антидржавна власт. А чекајте, оваа реторика е комплетно ова што го зборува, да, во тука јас со право како опозиција. Јас ги кажав тука и времето на ВМРО да помане кога имаше шанса да го надмине спорот со Грција. Кој е тоа што па, излизате, веројатно тоа што повеќе пати сум кажал, ние мораме да изградиме стратегија како и некој начин ќе ги разрешуваме отворените прашања вклучително со Бугарија. Не може министрот за надворешни работи да вика што тука постигнеме договор, тоа е, не знам, од португалскиот предлог, па сега не е тоа и така натаму. Значи,
политиката, надворешната политика е многу сложена работа. Тој што мисли дека може сам сите отворени прашања ги разреши, мислам дека ќе удри со глава во зид. Затоа ќе бараме одговорност ако доживееме крах. Ќе барам од тие што се директно вклучени, затоа што не е само министер на надворешни работи, тука е вклучен претседател на владата, поранешниот актуелниот, тука е вклучен претседател на државата. Како ќе бидете одговорност, политичка или и друг? Ќе отвориме расправа, нека се, да видиме. Мислите, ќе барате одговорност во рамките на владата? Не може да цел свет го знае предлогот што е португалски, што се сложила Македонија. Еве пишуваат и познати не знам авторитети во Бугарија и кажуваат кои се тие главни елементи на овој договор, а нашата влада да не ја информира јавноста или парламентот што е во суштина нацрт договорот. Да видиме каква реакција ќе има. Што ако се случи да го прифати сега да го потпише тој договор Ковачевски, парламентот рече не може. Не знам, јас сам ќе не да ви изречам ставува. Ама зашто не се тоа предходно? Што ако се случи инаку, тоа? Инаку... Дали ќе биде тоа точката во која вие ќе напуштите владата? Ако има одговорност, ако се дефинира одговорност... Не можам дека... да ви сватам што е ова одговорност, затоа се обидувам да ви прашувам. Да речеме, како ќе биде одговорността востановена? Одговорността? Се некој најголем дел од одговорността на Заев паѓа. Заев е веќе во политичка пензија. Треба ли кривично да се гони? Да, може ќе биде господин Заев кандидат за председател за две години. Така да не викам... Добра, ама тоа сега што ќе биде за две години не знаеме, ама одговорността треба да ја констатираме. Па сигурно треба се отвори расправа во парламентот за сите аспекти. Ако има одговорност на било кој, треба да понесе политичка одговорност. Без тоа нема да одиме напред. Затоа што ќе ги повторуваме грешките, тоа ќе биде на штета на нашите национални стратешки интереси. Тоа е. Бидејќи е тоа многу важно, крупно големо прашање, особено што вие еве и од позиција на седење во владеачката коалиција ги покренувате овие прашања. Дали е Македонија многу блиску до воредни избори? Бидејќи ова сето вака ми личи, сега ќе имаме еден голем протест на опозицијата. Според сите информации, мислам дека критично ќе биде околу октомври месец, тогаш ќе се дефинираат сите работи што понатаму. Околу октомври месец. Околу октомври месец. До тогаш не верувам дека ќе има услови за да се распушти парламентот, но во октомври може да има расправа околу сите овие аспекти. Посакувам да тргнат процесите напред, апсолутно не сум јас. Нема да тргнат напред процесите. Сега ве прашувам како долгогодишен искусен политичар, како ви се чини, како ќе заврши тоа во октомври, сепак ќе се оди на воредни избори? Па не, може да има договор и некада следната година напред да има избори. Значи сепак има договор за воредни избори? Да, ќе има за едно 5-6 месеци ќе има да се подготвите изборите. Вие поддржале таа варијанта, со оглед ова што го говорите? Ако нема резултати, не само во и на други прашања сврзани за Македонија да биде една изборен единица. Тоа сега ве враќам на таа тема. Да. Значи, еве, во октомври ќе настане политичка криза, таа веќе знае. Ќе разговараме, ќе видиме која ќе биде најдобрата солуција што е за единицата на Македонија. Останува ли тогаш ова техничко прашање за една изборна единица на која ви инсистирате и така натаму? Оти сега, да, сега има... изгледа дека политиката ќе ја притисне агендава многу повеќе на овие други теми. Има голем консенсус, дека 96 пратеници се за Македонија да биде една избраница, дуи се колеба, ама еве, има начален договор, овој процес да продолжи. Некаде во септември ќе се отвори втората фаза, очекам од законот и тогаш ќе се дефинират на тоа. Ја не сакам да условувам, да оценам и така на сет, па сум јас еден правник, ја не можам да срушам владата. Инаку, па можете, да има... оваа ситуација да. Баш не, и можете. Имаме група за која што разговарам и која што исто така е незадоволна од имплементацијата на проектите на сите тие помали партии, да не зборуваме за кадровските аспекти кои што ги узурпира СДСМ заедно со ДУИ, дека другите не функционира. Ама видите, се са тоа елементи кои... Ама тоа ви го кажува господинот Мицковски секој ден и неговите портпароли. Да. Павга Трајанов седи во ова зашто има корист, го плаќаат. Епа, вие викате немате, ама... Еве, 6 години ние не успеаме еден човек да работиме, збореме или да го ангажираме, многу тешко тоа оди, многу тешко. Приоритет имат кадрите на ДУИ, помал приоритет имат кадрите на СДСМ. Значи СДСМ не успева СДСМ како владеачка партија, мнозинска партија да даде печат на процесите да се движат во позитивна насока. Трчат под политиката на или касат зад политиката на ДУИ. Тоа е реалната вака состојба која што ја можам да презентирам. Ви благодарам многу, господине Трајанов. Денеска дадовте десетина идеи кои сум сигурен дека ќе ги возбудат различните духови на политичката сцена. Ви благодарам за ова утринско брифирање.